Територијалните противпожарни единици во државата ќе можат да ги зајакнат своите капацитети по донесувањето на новиот закон за пожарникарска служба, најави премиерот Христијан Мицковски, нагласувајќи дека тоа ќе значи изголемување на бројот на професионални пожарникари. Како одговор на прашањето за децениските проблеми со недоволниот број пожарникари со кои се соочува територијалната противпожарна единица во Кочани, тој потенцираше дека законското решавање ќе ги опфати сите општини каде функционираат противпожарни единици. Вработувањето во пожарникарските служби е еден од проблемите кои што директно ги погодува локалните самоуправи. Се изготвува новиот закон за пожарникарска служба и веднаш по изготвувањето на тој закон ќе бидат зајакнати капацитетите на пожарникарската служба насекаде на целата територија со приоритет на градот Кочани. Трагедијата во дискотеката Пулс покажа дека недоволната кадровска екипираност е една од главните слабости за ефикасно дејствување, особено што територијалната противпожарна единица во Кочани има само половина од потребниот број пожарникари. Придонесот на волонтерите од Кочанското доброволно противпожарно друштво, како и на територијалните противпожарни единици од соседните општини, беше особено важен во намалувањето на последиците од трагичниот пожар во Пулс. Сепак, зголемувањето на бројот на пожарникари е важно прашање што е неопходно што побрзо да се реши заради поголема ефикасност во интервенциите. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.